Иако неизвесен е почетокот на првата кошаркарска лига во машка и женска конкуренција, сепак кошаркарскиот клуб Патриот од Делчево ги започна подготовките за настапите во првата женска кошаркарска лига на Македонија, во која се натпреварува три сезони по ред. Од стартот на новата сезона тренерот на екипата Љупчо Петровски очекува да започне во подобри здравствени услови кои ќе ја вратат публиката на трибините, а главна цел на екипата од Делчево, како што додаде, е да го задржи прволигашкиот статус. Оваа сезона КК Клупски Патриот има амбиции да обстои во првата кошаркарска лига, бидејќи се натпреваруваме со кошаркарки каде што само две се на 18 години, а другите се сѐ до 16 години. Меѓутоа имаме доста талентирана, доста добра екипа, доста добри кошаркарки и се надеваме дека главната цел, опстанокот на лигата, на крајот ќе биде остварен. Пред сѐ сакам оваа сезона да отпочне во нормални услови, значи да сопре пандемијата со КОВИД-19 или да се намали, за да можат клубовите од првата лига нормално да тренираат, нормално да ги играат натпреварите и во салите да почнат да доаѓаат и гледачи, бидејќи пред сѐ кошарката и спортот се игра за гледачите. Според тренерот Љупчо Петровски, оваа сезона три екипи се фаворити за титулата. Оваа сезона два-три клуба кои сигурно се фаворити за освојување на шампионската титула. Пред сѐ мој фаворит ќе биде Баскет Кам од Каменица, бидејќи се појача оваа сезона, имаа доста квалитетни засилувања, како Шеќеровска, како Кметовска, меѓутоа тука се Бадел и да не го заборавиме Вардар, кои исто така ќе претендираат за највисок пласман и освојување на првенството и купот. Екипата на женскиот кошаркарски клуб Патриот веќе трета сезона константно се натпреварува во првата женска кошаркарска лига, во која во минатото го има освоено и Купот на Македонија. Во моментот од оваа екипа две кошаркарки се младински репрезентативки, додека од екипата очекуваат сјајна иднина и на останатите кошаркарки кои во моментот настапуваат за кадетскиот и сениорскиот тим на Патриот од Делчево.